Мода. Проблем. Во една текстилна фабрика испитуван е бројот на расипани машини во еден погон во текот на еден ден. Набљудувањата се вршени во период од 40 денови. Првиот ден биле расипани две машини, вториот ден една машина, третиот ден немало расипани машини и така натаму. По колку расипани машини во еден погон најчесто имало дневно? Задачата ќе ја решиме со помош на GeoGebra. Ги внесуваме податоците во табеларниот приказ, со тоа што ги копирав од Word документот, сега ќе ги залепам во табеларниот приказ на GeoGebra. Во задачата ни се бара по колку расипани машини во еден погон најчесто имало дневно. За таа цел треба да определам кој податок најчесто ми се појавува од овие 40 податоци. Тоа значи дека треба да се најде модата. Модата е податокот кој што има најголема фреквенција. Ги селектирам сите податоци, десен клик и креирам листа. Листата како листа 1 се забележува во алгебарскиот прозорец. Модата на листа 1 се определува кога во полето за внес ја задавам наредбата. Мода, листа 1. Модата се добива како листа 2 и нејзината вредност е 1. Значи, во погонот најчесто дневно имало по една расипана машина. Ако сакаме да провериме колку е фреквенцијата на податокот 1, ќе ја креираме табелата на распределба на фреквенции. Значи, во полето за внес ја задаваме наредбата фреквентна табела и листа на податоци, листа 1. Фреквентната табела се појавува во површината за цртање, од каде што можеме да забележиме дека податокот 1 има најголема фреквенција 17. Да извршиме испитување. Да извршиме промени на вредностите во табеларниот приказ и да видиме како тие вредности ќе се променат во табелата на распределба на фреквенции, а и во листата 2 на мода. Ги променувам вредностите. Во овој случај забележувам дека имаме промена со тоа што веќе се појавува две вредности на моди, тоест имаме мода со вредност 1 и мода со вредност 2. Да промениме уште неколку величини. Во овој случај добивме три моди, тоест модата 1 има вредност 0, модата 2 има вредност 1 и третата мода. Значи, во овој случај добивме три моди, бидејќи податоците 0, 1 и 2 се појавуваат со иста честота 13, значи тие се најчести. Значи, имаме распределби каде мода може да биде само една или може и да постојат и распределби каде што постојат повеќе моди. Постојат и случаеви каде што немаме мода и каде сите податоци имаат иста фреквенција.